Почитувани гледачи на Спортска мрежа, денес игра баражот за пополнување на последното место во ракометната Суперлига помеѓу екипите на Радовиш и Еврофарм Пелистер 2. Ова е натпревар со кој што ќе го добиеме последниот патник, со што ќе го имаме конечниот изглед како за првата, така и за ракометната елита, односно Суперлигата. Она што е важно, што треба да го спомнеме, дека овој натпревар се игра денес, овде во спортската сала позади мене во Автокоманда, од 16 часот, како што кажав, Радовиш, екипата која што стигна до тоа второ место во првата ракометна лига, има можност по една година да се врати во друштвото на најдобрите во Македонија. Од друга страна, Еврофарм Пелистер 2, кој што заврши на третото место во Суперлигата, односно во плей-аутот, ќе се бори преку Радовиш да го обезбеди, односно да го осигури суперлигашкиот статут и за следната сезона. Како што кажав, веќе екипите пристигнаа, како екипата на Радовиш, така екипата на Еврофарм Пелистер 2, а во овие моменти очекуваме да пристигнат и навивачите како од Радовиш, односно навивачката група Лебар Исток, така и Чкембари и Битолчани, за да дадат поддршка на двете екипи кои што, како што кажав, се борат во овој бараш натпревар. Дали Радовиш ќе влезе во Суперлигата, дали Еврофарм Пелистер 2 ќе го сочува суперлигашкиот статут. Уште еднаш, натпреварот се игра во Скопје, во салата Автокоманда, со почеток од 16 часот. По завршувањето на натпреварот и ќе имаме ново вклучување со цел да ја доловиме атмосферата од овој бараш натпревар.